Боря! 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 Видите, боя, боя, демонстрацията от така наречената шарена революция, по-главно разпирна предъявието на бъдещето. Потоа неколку тилјади граѓани се упатија кон Министерството за економија, кој исто така беше обоено. Не сум само професор, туку со гордост кажувам дека сум член на професорскиот пленум. Младите, студентите, кои ја почнаа битката, кои го покажаа патот и сега покажуваат дека тие се тие кои што и постанува оваа држава, кои што треба да ја градат оваа држава, дека не сакаат да бегаат од оваа држава. Ние им се придруживме и сакавме вистински реформи, сакавме диалог, меѓутоа никој нас не слуша за ништо, како за ништо што никој не се слуша во оваа држава. Со секоја нова измена на законот за осигурување во случај на невработеност, со секоја нова измена на законот за евиденција од областта на трудот, само се отежнува положбата на невработените лица во Република Македонија. Истите се обременуваат со разноразни бюрократски бариери и пречки за да можат да ги отсварат нивните права по основ на невработеност. Овие два објекта вечерва беа цел на боедисување поради темата на денешното собирање. Социјалната неправда, лошите политики за вработување, кои како што нагласија, избркале 600 милијади граѓани, а најмногу младите од оваа земја. И против баштачкото намалување на невработеността со бришање на граѓаните од листата на Агенцијата за вработување. Демонстрациите кои излегуваат речи се секој ден во 18 часот на полите движењето протестирам и денеска тргнаа пред постојите на специјалното јавно обвинителство. Протестот заврши пред Министерството за економија, а демонстрациите најавија повторно собирање утре.